Неисплатени плати и придонеси, неисплатен додаток на плата за работа во недела или на празник, неисплатено К-15, исплата на рака, незаконски прекин на работниот однос, непријавени работници. Ова се само дел од пропустите што ги констатирале Хелсиншкиот комитет за човекови права и Сдруженијето Гласен текстилец во текстилните фабрики во Штип, Кочани, Виница, Пробиштип, Македонска Каменица, Делчево и Крива Паланка. Во сите овие општини над 600 текстилни работници побарале и добиле бесплатна правна помош од Хелсиншки, при што се иницирани една судска и 11 управни постапки, во кои се опфатени вкупно 7 конфекции. Во 4 случаи, надлежните утврдиле прекршување на работничките права, во 2 не утврдиле, а за 5 од нив се уште нема одговор. Иницирањето на судските постапки е резултат на активностите на Сдруженијето Гласен текстилец и Хелсиншкиот комитет. Морам да потенцирам дека основата на самиот проект не е само заштита на текстилните работници, туку во фокусот е жената, која што сметаме дека представува двојна жртва. Прва, поради фактот што е жена, што е дискриминирана поради тоа што е жена, а второ, бидејќи е текстилна работничка. Сепак и покрај ова, синдикалното организирање оди тешко. Синдикат сега за сега има интерес, значи работничките веќе сами сакаат да се организираат, но ќе видиме. Сепак таа идеја треба да произлезе токму од нив. Анализите на Хелсиншкиот комитет и Гласен текстилец се однесуваат на периодот март-мај, а можноста за пријавување на неправилности во конфекциите во овие две организации се уште е отворена.